Трансформацијата на Смарт продолжува. Германско-кинеската марка го представи својот трет модел, најголем воопшто досега, означен како Смарт број 5, тој представува тврдокорен кросовер со должина некаде меѓу Мерцедес GLA и GLB, односно околу 4,5 метри. Значајна предност не само за европските купувачи ќе биде и тоа што во пространата внатрешност има место и за трет ред седишта. Платформата веројатно е иста на онаа која се поставени Смарт број 1 и број 3, добро познатата од другите брендови и модели на Гили. Електричната архитектура е на 800 волти, а најавените батерии со капацитет од околу 100 киловат часови ќе испорачаат струја за поминување 550 километри. Засега во јавноста не се споделени никакви други информации за новиот модел, освен најавата дека сериската верзија ќе биде представена во втората половина од годинава. Дотогаш останува да се шпекулира како марката ќе ја зголеми продажбата, која ни оддалеку не е на задоволително ниво.